Власта и опозицијата едногласно против апанажа за поранешната специјална јавна обвинителка Катица Јанева, осомничена во случајот рекет. Пратениците на Собраниската комисија за избори и именувања констатираа дека од формално правен аспект не постојат причини за прифаќањето на барањето за апанажа, бидејќи таа не е избрана од Собранието. И опозицијските пратеници и они од власта го изразија своето разочарување и дебатираа за дрскоста на Јанева да побара ваков надоместок од парламентот, а председателот на комисијата Илија Димовски побара Јанева да проговори јавно и да каже кој бил сценарист за, како што рече, злоупотребата на СЈО. Уценување на политичари и политички партии да се изјаснуваат во Собранието на Република Македонија поделни точки како што СЈО сака и да како граѓанин на Република Македонија проговори и за тоа кој што и како пишувач на сценариото за состојбата која што ја гледаме со аферата рекет. Мислам дека тоа е најдобар начин госпоѓата Катица Јанева да колку толку остави некаков впечаток пред граѓаните на Република Македонија. Дрскоста на специјалната јавна обвинителка, екс-специјалната јавна обвинителка, да побара апанажа од ова собрание, која гласаше едногласно, за да и покрај денешните укажувања дека некој бил оценуван, не бил оценуван, што се случувало, како се случувало, и целата подршка која што ја имаше госпоѓата Јанева од јавноста и од меѓународната заедница, ако сакате и од мене лично, јас сум била дел од тие протести, јас стојам за цело она што сум го кажала на сите тие протести, меѓутоа незината дрскост уште да побара апанажа, мене ми укажува на тоа дека очигледно оваа држава имаме проблем со избирање на личности, или имаме проблем со консензус, или имаме проблем со систем, или имаме проблем со вредносен мајндсет. Ке да е тоа последното, а тоа последното, за жал, и покре политиканство и различни политички говори. Партиите постигнаа договори за првиот човек на ревизорите и едногласно на Собраниската комисија го предложија Максим Ацевски за главен државен ревизор. Ацевски е дипломиран економист од Велес, кој во Заводот за ревизија од 2001 година до денес, а честопати во медиумските настапи, зборувал за потребата од зајакнување на капацитетите на Заводот. Во Собранието денеска не изостанаа ни меѓусебните критики меѓу ВМРО-ДПМНЕ и СДСМ, овој пат за носењето на законите по скратена постапка до крајот на оваа година. Пратеникот Димовски од ВМРО-ДПМНЕ ја критикуваше власта дека со предлагање на многу закони, повеќето од кои се од областа на економијата, се обидува да врши уцени врз бизниси и да купува гласови пред парламентарните избори. Сите добро ги памтиме критиките на Социјалдемократскиот сојуз за претходните мандати на Собранието, кога бројот на скратени постапки во Собранието се движеше меѓу 20 и 30%. Сега рушиме рекорди. Сега велам 55% од законите по кои што ова собрание работело и работи се по скратена постапка. Пратеникот од СДСМ Мухамед Зекири пак демантираше дека во собранието се пристигнати повеќе закони по скратена постапка. Ги повика пратениците од ВМРО-ДПМНЕ да го поддржат законот за одбрана, во кој се вградуваат принципите на колективна безбедност. Ние, како парламентарно мнозинство, имаме обврска и сме должни да ги усвоиме законите како дел од проектите што треба да ги реализираме, особено со почетокот на новата фискална година. Затоа, наместо опозицијата да го троши времето на паушални обвинувања и лаги, нека се сврти кон граѓаните. Меѓу другото, комисијата за избори и именувања за директор на Агенцијата за заштита на правото на слободен пристап до информации од јавен карактер ја предложи Пламенка Бојчева, а за нејзин заменик Блери Мисеми, додека за директор на Дирекцијата за заштита на лични податоци е предложен Имер Алиу, а за заменик директор Игор Кузески.